Компанијата Евростеп ќе организира 11 бизнис саеми во земјава од областа на туризмот, риболовот и агрономијата, започнувајќи од месец април па се до ноември. На настаните покрај домашните, поканети се и странски компании. 11 бизнис саеми и бизнис ивенти проследени со музички настапи се годинава на програмата на компанијата Евростеп. Веќе потпишавме меморандум за соработка со општина Гостивар за одржување на бизнис саем на 21 и 22 мај. На овој бизнис саем свој учество ќе има неколку десетици странски компании. По тој повод и ги повикувам полошките компании да бидат наши бизнис партнери, партнери кои што не вложуваат ниту еден денар, а добиваат еден вентор систем бесплатно. Во овој систем имаме веб страница, e-shop, Google Pay, Apple Pay и ред други апликации кои што можат да ги користат за потребите на своите фирми. Но, еве, на тој саем ќе имаат можност правните и физичките лица да понудат пред странските компании некоја сопствена бизнис идеја за кој што немаат доволно финансии за да го развијат тој бизнис, како и компании кои што имаат потреба од зголемување на производствениот капацитет или компанија на која што му е потребен извоз. На бизнис настаните ќе присуствуваат многобројни гости од странство, поради што потребно е за нив да се обезбеди и хотелско сместување, велат организаторите. На 30 април и на 1 мај се организира еден саем за туризам во Охрид, на кој што свој учество ќе имаат 30 туроператори од Европска Унија, за B2B средба со македонските туроператори и македонските хотелиери за собирање на понуди, бидејќи на почетокот на септември ќе пристигнат 100.000 странски туристи. Сите хотелски капацитети во Република Македонија ни се потребни за да ги сместиме гостите, бидејќи на 3 и 4 септември ќе имаме еден стрит фестивал, кој што од страна на општина Охрид и општина Струга ќе биде прогласена Бела ноќ. Тој фестивал ќе започне некаде околу 12 напладне на 3 и ќе трае на 4 до доцните часови. Потоа на 5 и 6 е предвидено сите овие туристи да бидат распределени во пет градови во Македонија. Еден од градовите ни е Тетово, замислено, но сѐ уште немаме склучено договор со општината за на 7 септември да биде стрит фестивалот во Скопје. По тој повод ги повикувам сите туристички агенции, туроператори да стапат со нас во контакт за да можеме да ги споиме со странските туроператори за истовремено, бидејќи доколку постанат наши бизнис партнери, бесплатно стануваат, тие веднаш се во програмата и во нашата платформа во која што членуваат 6 милиони компании. Во секој момент на нашите хотели ќе бидат на таа платформа и во секој момент ќе имаат можност не само во летниот период, туку во 365 денови да имаат можност да добијат туристи. Компанијата на 22 февруари во 13 часот во општинската сала во Гостивар организира средба со полошките компании, хотелиери и туроператори.